Струмица е вклучена во акцијата Ден на дрвото, малку поиздвоена од она што значи генерална акција. Од проста причина што уште минатата година најавивме дека не веруваме во фаќањето на садниците кои што се со такви мали димензии. Заради тоа општината уште минатата година, така веќе и секоја година, во својот собствен буџет определува средства за набавка на садници за пролетните и есенските акции. Денеска сме овде присутни на локацијата кај што беа големите струмечки пожари, на стотина метри од локацијата каде што нашите сограѓани ги изгубија животите, и денеска засадуваме 250 чемпреси овде само на оваа локација и продолжуваат понатаму службите од комуналното претпријатие да садат уште многу повеќе садници. Сакаме да пуштиме порака дека навистина можевме сите да бидеме сведоци што значи една стихија во невниманието од чувањето на шумите, која што покрај тоа што уништи огромни хектаражи на растенија, на дрва, кои што се белите дробови на градот Струмица, за жал однесе и три човечки жртви. Па еве денеска поставувањето на дрвцата и засадувањето на дрвцата, нека биде уште едно одбележие во спомен на четирите човечки животи изгубени на ридовите над градот Струмица, во нивен спомен и во нивна слава, но сигурно и со вечна порака за максимално внимание на сите граѓани кон иднината и чувањето на зелените појаси, како и максимално грижа за она што значи зелени појаси над урбаните средини и здравје на граѓаните. Сонот за Зелена Македонија се роди уште во 2007 година, кога идејниот татко на акцијата Денот на дрвото засадија својата иднина, маестро Борис Трајанов, трогнат од пожарите кои 2006 и 2007 година ги постошија планините и падините над Македонија, се роди со една благородна идеја за да се разделенат опожарените и опостошени делови. Затоа ова денешна акција ја посветуваме на четворицата наши сограѓани, кои неодамна на ридовите кои го, на пожарот кои го зафати ридовите над Струмица, ги изгубиат трагично своите животи. Затоа во чест на нив сме денес овде да ја засадиме ова иднина и да ја дадеме почит и благодарност на нивната храброст кои бранејќи го градот ги изгубија своите животи. Исто така сакам да нагласам дека оваа акција е под мотото спортски е да се сади, и како многупати досега ние даваме значи голем придонес во учество на оваа акција со цел да одобриме подобри услови за младите кои не чекат генерации наназад, со цел да одобриме значи подобра и поздрава животна средина. Како што рече председателот на Обштинскиот комитет во Струмица, господин Зоран Пакетов, денеска е голем ден, ден за заседување на дрвото. Јас би кажал во друга форма, како што мајките природа ни дава ова прекрасен пейзаж, така ние денеска сме овде да ја дадеме и ние за заседување на овие дрва, што во иднина ќе представуваат нешто повеќе. Исто сакам да кажам, дека ово го присветуваме на нашите загинати кои неодамна загина во неодамнешниот пожар на локација на двата пата доле во Струмица. Познато е дека акцијата Ден на дрвото засади својата иднина се одржува веќе 10-ти пат наред и традиционално, значи прерасно секоја година, пролет и есен, значи во акцијата учествуваме масовно од Македонски шуми, Подружница, Белашца. За есен 2012 решивме значи да се надоврземе на локацијата од пролет 2012, каде што беа засадени исто така околу 40.000 чемпреси и багрими, и недалеку од пролетната локација за 10 хектари ја проширивме локацијата со 20.000 чемпреси и 20.000 багрими. Значи се надеваме дека зафатеността ќе биде добра, како и таа од пролета и од претходните години, и да продолжиме значи и понатаму да се спремаме значи за пролета 2013.